Само замислете. Работното време е завршено. Канцелариите се пусти. Луѓе речиси и нема. Таа ноќ, низ сенките на празните ходници, во едно министерство ќе се протне крадец. Крадецот вешто минува низ обезбедувањето, ги отклучува сите врати и успева да стигне до кабинетот на владен функционер. Без никој да го види или сопре, од оваа канцеларија ќе излезе со важни државни документи. Но приказната не завршува овде. Доаѓа полицијата. Сега замислете си, тие да не сторат ништо за да го пронедат крадецот. Не носат ракавици кога проверуваат докази. Не земаат отпечатоци. Фотографиите кои ги прават се потполно безкористни. Единственото нешто што го утврдуваат во својот записник е местото на злосторството и што е украдено. Толку. Оваа форензика завршува овде. Она што е пострашно е што овој случај покажува дека обезбедувањето кое требало да го сопре крадецот било комплетно нефункционално. На камерите не се внимавало. Луѓето што требало да патролираат не биле таму. Непробојните брави се купени на пазар. И конечно обезбедувањето го забележува крадецот, па тргаат во една задоцнета и безкорисна акција. Во паниката ќе се потпрат на најстариот трик. Ќе исклучат струјата и ќе се надеваат дека крадецот нема да се снајде во мракот. Но тој успева да побегне со украдените документи, а промашениот увид на истрагата ќе ги уништи сите шанси за пронаоѓање на сторителот. Ова звучи многу страшно. Вака кажано се чини како да постои сериозен проблем. И сигурно ќе се прашате, како е можно никој да не направил ништо да го сопре? Или зошто за ова не чувме ништо во медиумите? Но што ако ви кажеме дека ова навистина се случило? Со една разлика. Крадецот не влегол во министерството физички, туку виртуелно, преку компјутер. И дека не упаднал во канцеларија, туку во мейл сервери и оттаму земал значајни информации од министерот. Ова не е една обична кражба. Иако институциите и медиумите не ја означуваат сериозноста кон ваквите престапи генерално, не може да се избегне фактот дека оваа случка беше закана за националната безбедност на оваа држава. А најважниот детал од оваа приказна е дека се започнува на најсветиот ден за демократијата. Здраво. Касно. Здраво, Саче. Здраво, Давид. Конечно. Побараме? Звоним од мајте. Ајде. Ало. Здраво, Владимир Милошевски, вие сте? Сашка Цветковска е на телефон, новинар од истражувачка репортерска лабораторија. Кратко, значи работиме на еден случај кој вие го водите, се однесува на сајбер нападите врз веб страницата на ДИК и потоа и нападите на серверот на Министерство за здравство, ако се сеќавате. Значи збориме од периодот лани, од денот на избори и периодот што предстои. Досега сум следел претседателски избори, го следев референдумот, но ова се први парламентарни избори кои што ги следам како новинар. Работата е прилично рутинска. Некои од колегите беа на терен, во партиските штабови, во Државната изборна комисија, а останатиот дел од колегите се во канцеларија. За жал, таа ног останав дома бидејќи неколку недели претходно го имав повредено рамото и не можев да бидам на терен. Задачата ми беше да останам дома и да ги следам објавите на социјалните мрежи и да го наблюдувам однесувањето на ботовите. Доколку се случеше нешто големо, требаше го пријавам. Од моето лично искуство, возбудата доаѓа кога ќе почнат да се објавуваат резултатите. И најчесто, иако има исклучоци, гласањето се одвива без проблеми. Така започна и тој ден.
иднина. Јас имам право на глас. Јас сум наред, јас избирам. Јас сум тој кој одлучува. МВР најавува најстроги санкции за прекршителите на процесот, ДИК пак обезбедува услови за безбедно и транспарентно гласање. Заедно градиме иднина. Јас сум Игор Трајковски, основач и собственик на агрегаторот за vestitime.mk. Исто така сум поранешен професор на финки, но би рекол дека главната експертиза ми е во интелигентно процесирање и разбирање на текстови. Основната функција што прави Time е тоа да ги превзема вестите од голем број на портали, прави анализа, да ги најде кои се топ теми на денот и така и одбираме и кои вести ќе бидат на која позиција како репрезенти на таа тема. Гласањето почна во 7 часот, а ќе трае до 21 часот. 10 парламентарни избори во Северна Македонија карактеристични дека се одвиваа во ситуација на пандемија. Гласањето се одвива непречено. До сега не се пријавени никакви инциденти на гласачките места. Деновите пред избори специјално се подготвуваме за денот на изборите да сме спремни за сите можни сценарија што може да се најдат од техничка достапност на сајтот до неговата содржина. Заврши гласањето низ изборните единици ширум Македонија. Денот помина релативно мирно и без поголеми инциденти и нерегуларности. На денот на избори нашата улога е да пополниме дупката во сферата на информации. Ако се случи нешто големо, нешто чудно, ние сме нешто како интервентна единица и да разбереме што се случило. Мислам дека целта им очекуваше овие избори да поминат најобично без нека особена драма и во текот на целиот ден се одвиваше баш така. За жал, таа ноќ се испостави дека нашите услуги сепак ќе бидат потребни. Јас би сакал најнапред да се извинам на јавноста затоа што имавме мал прекин во јавниот пренос на податоците. Од она што сум информиран, можам да кажам дека се работи веројатно за обид за надворешен напад. Првите резултати почнаа да стигаат некаде 40 на минути после затворањето и ние го договаравме моментот кога ќе ги почнеме да ги објавуваме на нашиот сајт. И во тој момент се случи тој напад, кој што оневозможи практично објавување на резултатите. Мислам, не знам, наједнош сајтот го снема. Додека цела Македонија будно и со внимание ги следеше изборите и ги очекуваше првичните резултати, веб страната на Државната изборна комисија, кога беше најпотребна, падна. Веднаш том падна сајтот, помисливме дека е некој технички проблем во ДИК. Кратко потоа се појави сомнежот дека станува збор за нешто сосема друго. Единственото место задолжено за објавување на официјалните бројки престана да работи веднаш по затворањето на избирачките места во 21 часот. Се повеќе и повеќе стануваше очигледно дека станува збор за сајбер напад. Самиот сомнеж дека се случил некаков сајбер напад за време на избори е сериозен проблем. И веднаш ја пиша порака на Сашка. Беше општ хаос. Државната изборна комисија се трудеше да стори нешто, но со еден човек кој е IT експерт не можеа да направат кој знае што. Обидите на почетокот беа неуспешни, се обраќаа до А1 Македонија. А1 Македонија има задача да го обезбеди мрежниот сообраќај до веб страницата на Државната изборна комисија. А1 Македонија се обраќа до А1 Австрија и од Виена конечно успеваа да го блокираат нападот по неколку часа. После некое време видовме дека и кај нас на сајтот доаѓаат огромен број на трафик од цела планета. Time.mk е најпосетуваната информативна веб страница во Македонија. Реално, дури за време на изборите, информациите за резултатите, луѓето ги дознаваат почесто преку Time.mk, отколку преку веб страницата на Државната изборна комисија, така што не беше воопшто чудно, ниту некакво изненадување, што баш тие беа втората мета. Гледавме само во статистиките дека доаѓа огромен број на трафик од Кина, од Индија, па тие држави една по една почнавме да ги исклучуваме, да не доаѓаат од таму. И не е незначајно тоа што на изборниот ден се таргетираат главните извори на информации на граѓаните. Нешто после полноќ
видовме дека одреден ентитет успел да влезе во нашиот сервер. Значи да дознаат IP адресата и да добијат автентикација за да влезат внатре. Јас луѓе те прекинам само латас. Имаме ли прес? Тај МК нивниот сајт, го може да го видат и нашите гледачи, е хакиран од анонимуси. И тоа траеше неколку минути, они ја превземаа контролата, на наслов наставија таа сликата со пораката што ја има. Тоа не траеше повише од 20 минути, ние одма сменивме IP адресата да иде на другите сервери, каде што беше само све уред, но штета да беше направена. Сите ја видоа таа порака, направија скриншотови. Паралелно додека се случуваше целиот хаос, се појави Twitter профили кои што презема одговорност за нападот врз Time, но изненадувачки се оградија пак од нападите врз Државната изборна комисија. Нивната порака беше политичка, отпор кон системот, но без некоја јасна идеологија. Ако ги анализирате нивните зборови на социјалните мрежи, се повеќе ова наликуваш на политички мотивиран напад. Страницата не е пронајдена. Ова известување веќе втор ден ќе ве пречека на сајтот на Државната изборна комисија. Инаку Државната изборна комисија предизвика револт кај јавноста, бидејќи цели 20 часа по гласањето граѓаните никаде не можеа да ги видат резултатите од изборите. Следниот ден цела редакција се впушти во барање информации. Стануваше јасно дека нема да стигнеме до конкретни одговори баш толку брзо. Институциите кои што требаше да ни ги дадат тие одговори, како например Министерството за внатрешни работи, се уште немаа превземено никаква активност за разоткривање на случајот, дури се чувствуваа како неправедно да се малтретирани од страна на новинарите. Печатокот беше тој, како да бараме приказна каде што ја нема, а приказна имаше. Кога го пријавивте случајот во МВР? Случајот го пријавивме на 20 јули. Мислам дека истиот или следниот ден ни се јавија и дојдоа двајца инспектори од МВР, ни поставија дополнителни прашања и после тоа не добивме ништо. Државата ви помогна ли некако да го сузбиете овој напад? Не. Државната изборна комисија беше поставена така сама на себе. Hello. I got asked by people from IRL. They will say, "Hey, this is like attack happening. Could you help out with this investigation?" I said, "Sure." Постојат истражни органи, но и приватни компании кои што чуваат огромни датабази на IP адреси кои веќе биле фатени дека се користени за одредени напади. Дел од нив беа и подготвени да соработуваат со нас, со што ќе ни ги понудеа нивните сервиси да можеме да ги споредиме оние IP адреси кои што биле искористени во Македонија со тие големи датабази на податоци. Basically, IP addresses, right? Like every house has like a street name, like a specific number. That's basically the same on like the internet. This is your way of being able to access the network. Кога ги исконтактиравме МВР со цел да ни ги испратат IP адресите кои биле искористени за нападите во Македонија, очекувајќи дека тие веќе ги имаат собрано при истрагата, наидовме буквално на ѕид. So basically what we'll be able to do with these addresses is go to the various providers that see a lot of those IP addresses being used in attacks, because probably these same kind of IP addresses will be used in other attacks. And we'll be able to go to these places and be like, hey, like, have you seen these kind of like IP addresses before? So what can you kind of like maybe tell? Is it part from a specific actor? Is it something that we can attribute to like a specific website? That's something that we've been maybe being able to do, but we didn't manage to because we didn't get the information either. Значи, ние бараме од нив се. Бараме да ни дадат аксес во серверите, бараме извештај од као сите снимени IP адреси што постојат и се тие IP адреси треба да постојат некаде дигитално и тоа е голема обемна документација и истата треба да ни биде дадена, разбираш? И милиони други чекори кои треба за да направиш ти дигитална форензика на доказите. Вложивме вон серијски напори да истражиме кој го изврши сајбер нападот на изборниот ден. Имавме своји експерти, имавме и други експерти, се понуди и волонтираше дури и секторот на Google, но не може да се направи ништо без македонските институции да соработуваат, да помогнат со податоци и дозволи за да ги собереме IP адресите од нападот.
И додека се натегавме со нив, што може, што не може да ни обезбедат барем некаква трага, се случи еден потполно неочекуван пресврт. Македонските анонимуси им објавија војна на Министерствата за здравство и образование. Сајтовите на овие две институции се недостапни и воопшто не функционираат. Одговорноста за хакерскиот напад ја презеде групата која стои за Твитер профилот Anonops MKD, истите кои на изборниот ден ја урнаа и страната на агрегаторот TimeMK. Како сте, добре? Фала ти. Тој напад конкретно значеше сајбер напад на вебсајтот во делот на најавната страна, кога тоа го детектира службите тука, кои што работат, тоа се луѓето од PR-от на Министерството, интервениравме веднаш во смисла на тоа да се ограничи веб пристапот, да се информираат соодветните служби, Националниот центар и Центарот за компјутерски криминал во Министерството за внатрешни работи. После неколку дена тој вебсајт се врати во нормална функција. Напаѓачите не ја промениле само содржината на веб страницата на Министерството за здравство, туку на социјалните мрежи потенцираа дека имаат украдено содржини од меловите на вработените, вклучувајќи го и министерот Венко Филипче. Ова е веќе многу посериозен престап. Упад во мејл сервер на Министерството представува сериозно дело. Хакирањето на интернет страниците на државни институции не запира. Сајтовите на здравство и образование од вчера вечер се мета на анонимни хакерски напади кои траеа и денеска. Јас во тој период не бев министер за образование и наука, не би можела да коментирам, но знам дека заедно две министерства беа нападнати. Имаше истрага која што ја водеше Министерството за внатрешни работи. До денес немам, да кажеме, јас одговор за ова прашање, до каде се тие постапки. Мојот ангажман тука е од ноември месец, но сепак мора да бидам запознаен со историските настани што се случувале. Нападот беше од тип на deface, односно изменување на целосниот изглед на веб страната поради не направени ажурирање, преземање на нови верзии и апдейт. За жал, повеќе од 7 години не бил надограден. Од секторот за компјутерски криминал имаат многу добри експерти кои знаат на соодветен начин да дојдат да повлечат логови, да ги анализираат истите. Направено е тоа? Да. Колку што ми е кажано дека е направено и дека се повлечени. Резултатот од логовите не го знам. Тоа секторот за компјутерски криминал, дигитална форензика при Министерството за внатрешни работи се пристигнати пријави од овие институции и она што можам да кажам е дека веднаш се преземени соодветни мерки и активности со цел расчистување на овие случаи. Вечерта службите ги сконтактираа луѓето од Центарот за компјутерски криминал во Министерството за внатрешни работи. Само за да заклучиме, се уште немаме резултат од нивната истрага, не знаеме што се случило или не би сакал да коментирам. Верувам дека кога ќе се обработат сите податоци, кога ќе се заокружи сето тоа како предмет, ќе може да излезе во јавност. Вашиот впечаток е дека МВР ја заврши работата како што треба во делот на истрагата? Дали ја завршува работата како што треба? Па мислам дека се уште не е завршена истрагата и дали ќе заврши не можам да ви кажам. И исход од оваа истрага на МВР имаме? Мислам дека неам. Поучени од првото искуство, не сакавме да изгубиме ниту дата, ниту време кои ќе не спречат да откриеме што се случило како во првиот случај. Беше повеќе од јасно дека не може да се ослониме на МВР, затоа што беа комплетно затворени за било каква комуникација со нас и очајно ни требаше форензика за да имаме целосна слика. Со дозвола на Министерството за здравство, кои беа единствени отворени за соработка, тимот на ИРЛ доби пристап да направи анализа на нивните сервери. За ова ни требаше експерт за сајбер безбедност, кој ќе успее да направи детална форензика на серверите. Basically, I've been
dealing with cybersecurity ever since I was a kid. I've been hacking like everything I could get my hands on. So IRL contacted me. They told me there were some hackings of a few government websites. So we started the forensics investigation to really try and find out who's behind the attack and what did they achieve. When dealing with a cyber attack, when trying to protect against it, you can never really expect to be 100% secure. You need to expect to be hacked, and that's okay. But you need to make sure you are able then to go back and try to understand what happened. You need to set up your system in a way that really allows you to go back and check and have all the facts. And that was non-existent, basically non-existent. The first big finding of the investigation was really the email server that was used was a really outdated version, and the server itself was really running very old software. It was really quite easy to try and hack it and gain access to the server. Сите три случаи на сайбер напади, и оној врз ДИК, и тој врз МОН и врз Министерството за здравство, имаат две заеднички нешта. Првата е полицијата, која се уште не е дорасната на предизвикот да биде полиција за интернет криминал, и втората заедничка работа е заедничкиот администратор. Значаен дел од дигиталната инфраструктура на Македонија се администрира од страна на Факултетот за информатички науки во Скопје, односно ФИНКИ. Но пореалистично, дигиталната инфраструктура на Македонија се администрира од една мала импровизирана канцеларија скриена зад скалите на приземјето во деканатот на ФИНКИ. Во неа седи Владислав Бедиков, професор и системски инженер на ФИНКИ. Тој е еден од клучните фигури во поставувањето и управувањето со дигиталната инфраструктура на неколку министерства и државни институции. Тој бил и дел од тимот задолжен да надгледува мрежната платформа за време на парламентарните избори во 2020 година и заедно со Боро Јакимовски, продекан за наука и соработка на ФИНКИ, тие го чинат малиот централизиран круг на луѓе одговорни за државната дигитална инфраструктура. На 15 јули на изборниот ден, како ја дознавте веста дека се случил DDoS напад на вебсајтот на Државната изборна комисија? Бевте изненадан? Па од нападот? Па не знам. Стандардно нешто што се појавува често, особено претходниот период имаше исто напади кои што беа од слична природа. Типот на нападот кој се случи е од категорија на дистрибуирани напади и многу тешко може да го дознаете било каде во светот, причина што всушност типот на напад е вие сте у наводници нападнати, односно вашиот ресурс, мрежен веб страна или нешто е отварана од голем број на IP адреси од цел свет. Која е вашата улога во Министерството за здравство? Мојата улога во Министерството за здравство е да бидам на располагање на Министерството во однос на безбедноста на системите од висока важност. The guys in Finki that were in charge of the incident, they showed a lack of understanding of how a forensic incident should be handled. They had good intentions, but it was clear that they never faced any kind of incident like that before, and it was very clear by the way it was handled. Дали сте подготвени да реагирате при сајбер напад, вие како тим во ФИНКИ? Да, дел од нас имаат соодветни обуки за да знаат како да реагираат и како форензички се преземат нештата и согласно тоа беа направени соодветни мерки. An attack like this, like on the mail server, should leave a lot of traces. It's a very noisy attack. So when we asked Finki for data to really investigate it, we expected to have a lot of it. So when dealing with a cybersecurity incident, time is really crucial.
The longer you wait, the more data you're going to lose. And when dealing with Finky, we really had to wait for even weeks. What we ended up getting was a very small window into what really happened. Настаните се случија касно вечерта, случајно или нели, и беа визуелно, јас ги приметив. И согласно некакви воспоставени пракси, веднаш преземавме активности за да имаме услови да видиме што се случило, односно веднаш двете веб страни и мејл серверот беа откачани од мрежа. The first steps that should be taken when an intrusion, like an attack like that, has happened is really to freeze everything that happened on that suspected server. So it's very similar to just not touching the crime scene. So when the attack happened, it was really evident that a lot of the data that was missing because of the mishandling of the incident. Извештајот од серверот на Министерството за здравство, кој што со ваша дозвола, нели тука заедно поминувавме низ тоа, еве кога самари од тој извештај. Вие со ваша дозвола, со дозвола на Министерството, во соработка со вас, имавме една комплетна форензика која што се изврши понатака на самиот мејл сервер на Министерството за здравство и заклучоците од таа форензика велат дека два од трите клучни проблеми со мејл серверот, односно со нападот, биле дека лошото менаџирање при самиот напад и недостаток на ресурси за да може да се обезбедат докази за истражна постапка беа големите проблеми при оваа форензика. Од тука мене прашањето Тоа ми за доаѓа. постапувањето може да го дискутираме. Сепак начините како се поставува во напад и форензичките методи низ светот се различни. За вториот дел на вистина сте многу во права. За жал, тука овој сервер кој што би требало да го третираме како малце покритична инфраструктура, не бил толку, иако бил заштитен на соодветен начин, не бил надградуван. Ресурсите кои треба да ги имате за да можете да правите некакви реакции, некакви посебни форензички методи, се на вистина голем. Значи тоа е факт. Кои ги немате во моментов? Кои Министерството за здравство ги Министерството нема. за здравство ги нема, факултетот со сериозно окрупнување на своите ресурси доаѓа до граница, до лимит на нештото. Како професионалец, да, и меѓународно признаен, како се чувствувате само кога читате за ова или за ова? Како прави тоа да се чувствувате? Знаејќи дека се Тоа ме прави да се чувствувам дека едноставно сме потврлиле во проценката. Тука сме приоритизирале друго и фокусот ни е некаде, не ни е секаде. The mishandling of the incident and the lack of proper infrastructure to support a forensic investigation were really the reasons we couldn't conclude who was behind the attack and what did they try to achieve. Како што веќе спомнав, проблемот не лежи само во обезбедувањето или одржувањето на овие веб страници. На крај, сепак не е ништо направено околу истрагата на МВР. На почетокот, Министерството за внатрешни работи одбиваше секаква комуникација со нас. Поминаа веќе 8 месеци, па конечно не прими началникот на одделението за компјутерски криминал на брифинг, додека тие велат дека ги имаат собрано сите IP адреси користени во нападите. Нашите извори во МВР ни потврдија дека овие податоци никогаш не биле собрани од серверите. Со тоа се уништува секаква шанса ова истражување да открие кои биле намерите позади овие напади, кои можеле да завршат трагично по националната безбедност. За жал, доаѓаме до заклучок дека сторителите на овие настани ќе останат за секогаш непознати за македонската јавност. Институционалниот неуспех ќе го направи ова совршеното злосторство. Од 2015 година Македонија е во постојана состојба на хибридна војна. Хибридна
војна не е само сајбер напад. Тука влегуваат војните со информации, они организирани армии, ботови на интернетот, хакерски напади и се она што може да предизвика одреден проблем во интерес на одреден центар на моќ кој не ви мисли добро. Такви беа предвидените парламентарни избори во 2016-та, референдумот за членство во НАТО, Преспанскиот договор, сите овие настани минаа во знакот на информацијските војни и обиди за странски и криминални влијанија врз изборните резултати. Проблемот со хибридните војни е што тие секогаш мигрираат во реалност. На некоја држава на Балканот треба да ја грижа за сајбер напади, тоа е дефинитивно Македонија. И мали пропусти во сајбер безбедност може да направат големи проблеми, особено за една држава која е членка на НАТО. А оваа година идат и нови избори. Во овој момент земавме еден чекор назад и се запрашавме колку на вистина се небезбедни владините веб страници на нашата држава. Не интересираше да дознаеме колку е тешко, односно колку е лесно да се нападнат овие македонски веб страници и исто така колку граѓаните кои што ги користат истите се безбедни, бидејќи доколку не се, самиот корисник на веб страниците станува таргет на сајбер криминалот. Тогаш со Шахак Шалев се одлучивме да направиме една пасивна анализа на дигиталната инфраструктура на повеќето македонски државни веб сајтови. Беше многу основен скен, меѓутоа доволно детален за да покаже колку е страшна ситуацијата. We did, together with IRL, we did a very basic, rudimentary scan of governmental websites. And just from the very initial results we got, we saw the situation was very dire. It was very bad. Да ве соочам со едно друго нешто малце надвор од конкретната ваша тема и нашите исходи од форензиката на мейл серверот. Генерално направивме и пасивен скен на сите веб сервери во државава. Односно на колкава е безбедноста на овие сервери. Ако треба да го ставиме на скала од 1 до 10, ако 1 е најбезбедно, а 10 е најнебезбедно, просекот е 7,5. Опасно. Министерството за здравство има 7,5. Мој термин е на друго место. Ова е на официјалната страна? Да. Министерството за образование има просек 7,5. На небезбедност. На небезбедност. Збориме за веб серверите на Министерството, односно за делот на веб страната. 8 би значило дека секој дете со мало познавање на компјутери би можело да изврши едно променување на содржината на веб страната. Кој ќе оставиме ова на поголема слика, истиот е случајот со сите министерства. Каде е проблемот? Што значи ова? Како Ова значи дека сајтовите се склони, лесно може или да се превземат, или да им се смени содржината, или да се направат некорисни. Катастрофа. Да не е убаво ова, мислам не е тотално професионално, не е наликува на негрижа, дека не им е битно. Гледайте, ова е нешто што е процес кој што континуирано се унапредува и се зајакнува. Every kid with a computer, with a bit of computer knowledge and watching a few YouTube tutorials can just bring down an entire website. What surprised me the most was that some of the issues we encountered were very easy to solve, like with very minimal effort, both in terms of expertise needed and also money that needed to be invested to solve them, and it would have made the situation much more easier to investigate. Мислам, генерално јас гледам проблем за тоа што нема холистички пристап кон решавање на ова, например, да има
некое владино тело што ќе се занимава со сите сајтови, сите дигитални инфраструктури на сите државни институции, некое централизирано тело. Ако па секој министерство има огромен тим кој што треба да се грижи за IT, можеби прескапо за државата. Но ако имаме централизација, еден национален клауд систем, луѓе кои што го одржуваат, го оптимизираат тоа, се грижат за сите сервиси што се потребни, тогаш е и поорганизирано и побезбедно. I think what some countries are able to understand nowadays is how a whole country can be just shut down from a single computer. Like the whole critical infrastructure, if it's the electrical company or all the traffic lights, or just messing with really any kind of governmental institute. And a lot of countries understand that when they need it, it's one of the strongest capabilities they can. Like, why spend the money on missiles and airplanes when you can just like bring down an entire country by pressing enter?